Денеска во салата на Советот на Општина Кочани се одржа конститутивна трибина за формирање на локална мрежа за застапување како механизам за зајакнување на улогата на граѓанскиот сектор за ефективни локални политики, имплементиран од Центарот за култура, комуникација и едукација на ромите Светла Иднина. Локалната мрежа за застапување ќе биде формирана од 4 невладени организации и 4 урбани заедници кои што ќе делуваат заеднички на локално ниво за подобро нивно застапување и решавање на проблематиките на локално ниво кои што ги имаат сите од доменот на кој што ги застапуваат. Например, невладените организации нели ќе се застапуваат со нивните проблеми кои што ги имаат, исто урбаните заедници со нивната проблематика која што е најзастапена во нивната урбана заедница. Со тоа ќе се доставуваат извештаи до локалната самоуправа за евиденција на проблематиките кои што ќе бидат нели лоцирани на оваа мрежа и ќе биде како помош нели за понатака и за оформување на буџетот на наредниот буџет на локалната самоуправа. На трибината беа присутни членови на невладени организации и урбани совети во Општина Кочани, а присутните ги поздрави градоначалникот Николчо Илиев. Посебен допринос и интерес на нашата локална самоуправа е што е можно повеќе невладени организации да имаме во нашата општина, се со цел да помогнат во нашето секојдневно живење и работење. Вие подобро знаете од мене на кој начин можете тоа да го реализирате. Навистина, богатство е на било која локална самоуправа ќе има силен невладен сектор кој ќе биде и коректор, а секако и, да не кажам, советник во работењето на локалната самоуправа. Проектот е финансиски поддржан од програмата Правна помош и подршка за зајакнување на капацитетите за застапување и одржливост на граѓански организации, имплементирано од Македонското одржение на млади правници, Данскиот совет за бегалци, Фондацијата за развој на локалната заедница Штип и Коалицијата Сите за правично судење, финансирано од Европската унија.